Bojan Jovanovski, poznat kako Boki 13, iako nevrabotan, su blokirani transakcioni smetki i bez prihodi. Na početok od ova godina kupuval za sebe luksuzen mebel, obleka i obuvki i престојувал во луксузни летувалишта, ресори надвор од нашата земја. Ова упатува на тоа дека ги пуштил во оптек паричните средства, што ги прибавил со кривичното дело примање награда за противзаконско влијание. Заврши истрагата за рекет, вештачењето исто така на одземените предмети, какви... Дали има клучни докази токму во тие вештачења кои што се завршени? Да. Зборам за обвинението што утре ќе го поднесувам и за тие осумничени. Да, пронајдовме многу битни докази. Врз основа на ова, но и други докази, денеска е поднесено обвинение против Боки 13, Катица Јанева и Зоран Милевски Кичеец. Во обвинението се вели дека Боки 13 ги искористил пријателските односи со Јанева, која прифатила да му ја олесни воложбата на Урце Камчев во случајот Империја, кој го води СИО, односно да излезе од притвор. Трето осумничениот Кичеец бил дел од целото сценарио и договарал средба со сопругата на Урце Камчев, но и самиот бизнисмен. Тројцата добили материјална корист, но и парични средства. Катица добила мебел и 50.000 евра, Боки 13 и Кичеец 1,5 милиони евра. Со преземените службени действија, второобвинетата ја искористила и ја пречекорила својата службена положба и овластување и за себе прибавила имотна корист во значителен износ и тоа во предмети мебел во износ од 296.000 денари и пари во износ од 50.000 евра, а за противзаконито влијание другите двајца обвинети примиле награда од 1,5 милиони евра. Русковска ги потврди тврдењата на републичкиот обвинител Љубомир Јовески дека имало понуда од еден осумничените за спогодба за првиот дел од истрагата, за кој е поднесено обвинение. Како што вели таа, официјална иницијатива не е поднесена, но имало предлог. Адвокатката на Јанева Ирина Фрчковска вели дека размислуваат за нова жалба и барање за укинување на притворот на поранешната шефица на СИО. Додава дека здравствената состојба е влошена, нешто слично како и на Боки 13. Каква е состојбата на Катица Јанева? Влошена е. Што конкретно? Кардиолошко-интернистички преглед ќе прави денеска. Врз основа на обвинението, обвинителството за организиран криминал и корупција бара продолжување на притворот за сега веќе обвинетите лица. Што се однесува до документите, односно исказите кои протекува во јавноста за случајот рекет, обвинителката Русковска тврди дека тие не се од обвинителството, бидејќи како што вели, фотографиите биле направени од копии, а тие имаат само оригинали. Копиите се доставени само до судот.